Капо Бенд соработуваат со голем број музичари од македонската естрада. Тие велат дека покрај работата, со повеќето од нив и се дружат. Покрај големиот број настапи низ земјава, Да Капо Бенд најавуваат нов проект кој ќе го реализираат во летниот период. Мајка на Марика думаше, Марике, керко Марике. Земи го керко Ѓоргија, Ѓоргија први бекрија. Земи го керко Ѓоргија, Ѓоргија први бекрија. Да Капо Бенд се релативно млади, но доста успешни на македонската естрада. При нивното гостување во емисијата Промо истакнаа дека имаат одлична соработка со останатите бендови од Македонија, но најчесто со музичари од нивниот крај, Тиквешијата. Најчесто соработуваме со музичари од Тиквешијата, пошто ние, нели, доаѓаме од таму. Обично имаме потреба кога некој од членовите отсутен, па викаме на замена, ние одиме на замена, а покрај работата се дружиме и приватно. Имаме дружби, сега да не претераме, али ете од цела држава, сите сме академски музичари. Така. И тоа ни придонесува да имаме пријатели и музичари од цела држава. Тие во моментов најчесто настапуваат во Кавадарци, Неготино, Демир Капија и Гевгелија. За почетокот на летниот период имаат веќе закажани настапи во Скопје, а како што велат од бендот, за среќа, нивните настапи започнуваат да се шират насекаде низ земјава. Мими Јовановска, женскиот вокал на бендот, вели дека за да се опстане како група, најпрво мора да се почитуваат меѓу себе. За една група е многу битно да си има разбирање, пред се да бидеш човек. Сите ние си имаме наши обврски, ама секогаш наоѓаме време да дојдеме на проба да се дружиме. И да работите, се разбира. Да Капо Бенд минатата година снимија проект со македонски народни песни, евергрини и екс-ју хитови во соработка со Импродукција. За летниот период тие најавуваат уште еден проект со најбарани македонски хитови. Фати се.